Назад сме во студиото, наш гостин е Бранко Гировски. Разговараваме за планот на Заев, кој веќе е прогласен за пропаднат. Рековте, едната важна работа што се случи во меѓувреме од 21 декември е јавувањето на Ескобар. Втората работа е реакцијата на Али Ахмети и на Дуи. Пишувате дека тие веднаш добили информација нормално што се разговарало. Артан Груби потврди дека на 5 јануари, веднаш по нова година, запалиле кола со Али Ахмети. Али Ахмети првпат отишол во Струмица, ете, се погодила пригодата да биде таму. Имате ли некакви информации како поминал тој состанок? Предпоставувам не бил баш пријатен. Па имам информации дека бил може би и пријатен. Нели, видете, треба да го познавате доволно долго Зоран Заев, да знаете кога се разговорите со него, секоја се во принцип пријатни. Нели, секоја сте на другарчи и така натаму, тоа функционира така. Веројатно Ахмети се изнервирал. Темите биле сериозни, темите биле сериозни на тој разговор, според тоа што ја спрашав официјално во Дуи. Малку бев изненаден, бидејќи тогаш и нели роденденот на Али Ахмети, па нова година и како што напиша во таму во еден наслов на Плюс Инфо, луѓе во буквално во пижами отишле во од прослава од ова како што дремеле, одмарале луѓето на 5 јануари, кој ден на 5 јануари, нели како велат пред Божиќ, зад Божиќ, дома да си, празници се ова. Овие трчаницата и тоа, баш во Струмица отишле. Бил голем мотивот, очигледно. Мислам дека основното што ги интересирало е како Заев гледа на целата работа по разговорите со Ескобар. Според моите информации, добили уверување дека не мислил Заев така како што му кажал или како што евентуално било представено, дека се спрема елиминација на Дуи, дека таква идеја не била прифатлива. Прочем, имаше една изјава на Артан Груби во истиов стил. Мислам дека изјавата на Артан Груби беше буквално срочена онака после тој наш краток разговор со допишување во кој ми кажа толку колку што може да ми каже, толку јавно кажа, но дефинитивно е добиле уверување дека Заев нема да продолжи со тој план на елиминација на Дуи конкретно од владата. Вие пишувате дека тоа е несериозен дел од планот, но е многу опасен. Зошто? Што и се стравувањата? Веројатно нема да оди во планина, пак Ахмети се доправа. Тоа е несериозен дел од планот, затоа што работите во политиката така не се случуваат. За да видиме што, кој ќе оди, кој ќе дојде на Елинденска, кој ќе остане во Тетово или во Мала Речица, кој ќе седи, не знам, или кој ќе оди во планина евентуално, прво треба да се случат избори. Треба да се види кој, каде и како стои на политичката сцена во овој момент. Второ, многу значено, особено значено кај албанците, треба да се видат односите меѓу политичките сили внатре во албанскиот блок, кои секогаш се многу сложени. И сега, кога се обидува Ковачевски да ја прошири владата со алијанса, се гледа колку се тие односи комплицирани, колку е тоа тешко да се изведе и колку во крајна линија, ако треба се нешто жртва, ќе жртва македонскиот дел. Велите дека може да има дестабилизација доколку на вештачки начин се игнорира Дуи? Да не бидеме наивни, значи... Имаше таков случај 2007 со Груевски, кога проба да па да ги внесе? Така е, така е. Имаше, па после тоа Груевски се повлече. И да, направи, тој мајски договор го направи. Така, да, мајски. Направи договор, затоа што кога ќе се... Човек мора да има сенс за поделбата на мокта која доаѓа, која секогаш извира од изборите во Македонија. И сега, не можете вие... имаше една изјава, мислам, дека од Мицкоски, беше од Христијан Мицкоски, лидерот на ВМРО-ДПМН, во смисла на не важи повеќе договорот... Победник со победник. Победник со победник. Не, не. Важи. Важи ке важи. Тие велат се наруши во 2017-та, принципот кога Дуи го одбра сада само на место во МРО ДПМН. Така е, но таму еден поширок круг на партии се смета за, една коалиција се смета за победник на тие избори. Без оглед што самиот СДСМ имаше... Значи Дуи не е судбина? Два противника. Не, Дуи не е судбина. Никој не е... Видете, погледнете една ситуација, се обидам таа анализа да ја направам во некои разговори со политичари што ги водам деновиве. Трнете од Словенија,
дојдете до Македонија. Значи, во 90-тите години, кога се распагаше комунизмот, секаде политичкиот лендскип, значи политичкиот песаж беше исто. Една партија, наследничка на комунистичката партија, кај нас беше, нели, СКМ-ПДП, потоа Социјал-демократски сојуз на Македонија, во Србија беше Социјалистичка партија на Милошевиќ, во Хрватска беше партијата на Рачан, во Словенија беше партијата на Кучан и така натаму. И десница. И една партија, десна, новоформирана, отаму Јанша, Туѓман, Вук Драшковиќ, кај нас ВМРО ДПМН, и ајде сега после 30 години да го погледнеме истиот пейсаж во сите земји. Во Македонија се е исто. Имаме бипартизам, имаме две јаки партии. Повторно, една е СДСМ, втората е ВМРО-ДПМН. И, а погледнете во Словенија. Вие не ги знаете, сега да ме испрашам, нема да ги знаете. Да, има нови излегува. Нови партии, да, премиерот Голопе од некоја сосема нова структура. Погледнете Словенија, хаосе. Погледнете Србија. Двери, вери, разни партии има се формирани. Драматично се промени лендскипот. Сега, вие не можете во Македонија да смислувате било каков политички план со идејата како ние задолжително да го задржиме бипартизмот сега, задолжително да го задржиме Дуи како третиот мокник меѓу албанците и ништо да не се случи на следните избори. Извинете, анкетите укажуваат дека на следните избори третата голема значена политичка сила во Македонија ќе биде левица. Според некои проценки ќе имаат најмалку 8, 9, 10 можеби, 12 можеби според некои оптимистички проценки пратеници. И сега може да ви се допаѓа тоа. Може да не ви се допаѓа. Може да ви значи нешто таа партија. Може ништо да не ви значи ова. Меѓутоа, како било, како и секогаш во Македонија, последни доваѓаат промените што се случуваат во други држави, Македонија, порано или подоцна. Не се прави план политички, врз основа на очекувањата и на желбите, ние по секоја цена да останеме и да седиме и сами да владееме, бидејќи тоа така нема да се случи. Ако не рефлектира реалност. Може би, после изборите следни, може би ќе доедеме до објективна една ситуација да имаме потреба да направиме влада со една широка концентрација на политичките сили. Што мислите вие, како интелектуалец, како новинар за таа идеја? Не е таа нова идеја, се заговара од време. На време тие што се залагаат за неја, велат дека ќе се намали антагонизмот во општеството, ќе се намали партизацијата, клиентелизмот. Најмалку, ќе се забрзаат реформите. Ја ќе кажам 20 пати, а ти како мој колега кој ми се написите, ќе кажеш 30 пати, имам пишувано дека тоа е одлична идеја. Дека, да, но тоа е техничкава влада стоја на предизбори, кога се двете внатре, не ни остава баш таков печат. Не, не, таа е влада смислена од друг аспект, тоа е пржинската влада, тоа е влада која треба да ги подготви изборите, тоа е незиниот основен мандат. Зборуваме за влада. Да, но наместо да го се десмират атмосферата, дополнително ја жештуваат. Зборуваме за влада каква што сме имале два пати, три пати во нашата историја, која сметаме и првата пржинска влада, која потреба подолго, нели, а сме имале два пати, тоа е првата Клюсева влада, нели, која ги донесе најзначајните акти во државата, ги смени парите, имаше огромни обврски. И 2001 година. Тие работи се случува кога имаме реална политичка криза, кога не може да се формира политичка влада врз база на принципот на една мокна од двете партии плюс сателити околу нив. Може ли да се доведеме од таква ситуација сега со уставните измени? Јас мислам дека двотретинско мнозинство сега во овој парламентарен состав не сме тоа да биде тригерот за уставните измени. Се, тоа не може да биде. Не го споменувате ви, не ги споменувате во текстовите во овој план на Заев. Не е дел од планот уставни измени? Јас немам слушна тоа. Или тоа се подразбира дека е? Како би станале членки на ЕУ ако... Не, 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 не знам дали тоа така се подразбира. Не сум слушнал дека тоа е кажувано и разговарано на овие состаноци, дека тоа е тригерот, дека важната причина поради која треба се направи таква коалиција после изборите, дека е тоа, не сум слушнал.
И тоа по мене не би било добро нешто, бидејќи генерално мислам дека таа политика што се води во поглед на Станите измени погрешна и таа нема да донесе до деескалација на конфликтите со Бугарија, напротив, ќе го продлабочи конфликтот со Бугарија. Но, сакав да кажам нешто друго. Ако била искрена намерата на Заев или на другите кои разговарале, бидејќи нели, за ова е разговарано и со опозицијата. И тоа веќе не е спорно, исто така нема. Сигурно има ламин од ВМРО да помене. Да, каква согласност начелно има? Разговарале и со опозицијата, разговарале. И сега јас поставам едно едноставно прашање. Ако идејата да се деескалира политичкиот конфликт во Македонија во овој момент меѓу македонските партии, меѓу македонските албанските, ако е добра идејата да имаме влада на широка коалиција, влада сите во неа, сите во владата, или мал дел надвор од владата, значи влада со широка политичка основа, за тоа зборуваме сега. А зошто треба да се чекаат некакви избори за тоа? Зошто не би не предложил Заев? Ајде утре да се направи таква влада. Ајде нека се повлече со ДСМ. Мора да помене, би му прифатиле такво нешто. Зошто не би прифатиле? Ако бидат тие главни во таа влада, ако добиат главни ресури, бидејќи таа влада во крајна линија, ги споменавте Левица. Во тој случај тие би биле веројатно само опозиција и тоа би модело во корист. Јас зборувам за истиот формат како што е зависен во нечија глава за после изборите. Нели, тој формат се прави според предпоставените резултати на изборите од денеска. Можеме да предпоставиме какви ќе бидат резултатите. Нема драматично се промени ништо за година дена, освен не знам ако не биде некоја нова катастрофа или не знам што. Добро, е планираат да градат патишта година, оваа година многу пари издвоија. 2600 или колку ќе стане? Не знам, 800 милиони. Еве денеска потпишува со Бехтел и ЕНКА ќе почнат да градат патишта. Не важен договор, тоа е за Башка се прави проевропска алијанса. Сега не знам тоа дали ќе не доведе поблиску до двотретинско мнозинство. Еве алијанса на албанците е на чекор да влезе во владата. Како гледате на тој потек во услови кога не е можна ваква сега за сега широка коалиција? Очигледно Ковачевски и Ахмети одат на опцијата за проширување на ова мнозинство. Проширувањето на мнозинството сегашно, кое подржува владата, нели, е со идеја да се купи време, двете партии на власт, СДСМ и ДУИ, да купат време до редовниот термин на изборите, до 2024 година, во надеж дека во меѓувреме ќе се дојде до фамозното мнозинство од 80 плюс 1 пратеник за да се изгласат овие уставни промени. Наративот име, сите осен ВМРО ДПМН и Левица да бидат дел од таа коалиција, се останува уште Беса да ја убедат, не знам дали ќе ја убедат, Беса не убедија ниту во Тирана доди. Математички, аритметички, ако сакате, политички да не зговорам, но и аритметички и тоа не обезбедува двотретинско мнозинство. Значи нема двотретинско мнозинство. Ќе го зголемат притисокот. Тоа ќе биде многу европски. Ако се зголеми притисокот, ако се врши корупција, ако се уценуваат луѓето, тоа ќе биде супер европски. Ја мислам дека и така, и со притисок, пак нема да се дојде приказната. Треба да престанеме на тоа прашање, на тоа што е европски и што е одговара на европскиот пат на Македонија, да гледаме на начин што се позиционираме според политичките игри или според приоритети кои ги поставува Бриселската бирократија. Тоа е многу погрешен пристап. Бидејќи политиките на Бриселската бирократија се менуваат како што таа се менува и побрзо од тоа. Ова значи, не е ставено во услов сега, во преговарачката рамка ние. Уставните измени се услов без кој не се може, како се вели тоа. За да почнеме со преговори, да ги отвараме поглавијата кога ќе заврши скринингот, мораме до тоа што да ги направиме уставните измени. Се договориме прво. Да. Преговараме или не преговараме сега во овој момент? Јасно е, мислам дека сега веќе јасно е што се случува. Почна отварањето на преговорите. Не е јасно. Не дека преговараме. Не почна отваравачката фаза, ама ќе отварањето ќе заврши кога ќе се вметнат бугарите во уставот. Нема така да биде. Мислам нема така. Така според документите што се сега нас нема така од Европска унија. Знаете како е во политиката? Документи имало многу. Преговарачка рамка. Ке има некоја друга преговарачка рамка, утре ке има нешто друго. Ајде гледаме на суштината на работите. Македонија нема проблем со преговарачката рамка
И не е клучно прашање дали бугарите ќе влезат во уставот или не. Иако треба разговараме на кој начин ќе влезат во уставот. Ако веќе разговараме на таа тема. Во принцип, неспорно е да тие бидат не знам, осма или девета нација, дел од нација. Така властите го представуваат, дека само ќе се до кај што се набројуваат, ќе биде додадено. Не може така. Бугарите, црногорците, хрватите. Проблемот е што реално тоа така не може да биде, затоа што самите бугари, Бугарија како држава, бугарската историографија, бугарите во Македонија имаат проблем со целокупниот, со основата на приказната содржана во преамбулата. За гледачите кои може би не отвориле преамбулата во уставот, еве да кажам, преамбулата е една приказна наратив за тоа како е создадена македонската држава. И како некакви сидра, нели, не они што влечат напред, што би рекол Заев, туку овие сидра што се пуштаат од страна за да го држат бродот, што го опишуваат темелите на македонски брод, темелите на државата, се спомнуваат Крушевската република, Аснон и Охридскиот договор, патем речено. И сега, ако сте вие бугарин во Македонија, бугарин во Бугарија, ако сте бугарски политик, бугарски историчари и така натаму, вие имате проблем со најмалку два од овие три анкера. Имате проблем со Крушевската република, со тезата дека Македонија е создадена со повикувањето на Крушевска, традицијата на Крушевската република, одлуките на Аснон. Имате проблем со традицијата на Крушевската република, бидејќи нели востанието не го сметате за автохтоно македонско. И целата таа историја не ја сметате за автохтона македонска, туку ти е вела дека имало и бугари што се бореле за независна Македонија. Не, ти е вела дека тоа не е Крушевската република е резултат на илинденско преображенско востание. Тоа е на кованица нова. Тоа е нешто што инаку во историјата не постои. Не постои како не постои такво востание. Постојат повеќе такви востанија, ама илинденско преображенско востание не постои како настан што се случил, како процес. Значи, имате дефинитивно проблем со тоа. Имате проблем со одлуките на Аснон. Отворите ги одлуките на Аснон, бидејќи одлуките на Аснон се одлуките на победничката власт, која доаѓа победничката нели, елита, која доаѓа во Македонија на власт после Втората светска војна. После победата се говори таму за да за бугарски врховизам, фашизам. А но што ако на бугарите не им сметај, ако не им смета, ако не им тој наратив и тие одлуки може ги прифатиле. Немаме ние проблем. Ако не им смета, ако не им пречи таа приказна, ќе го кажат тоа. Јавно ќе го декларираат. И тоа е начинот, тоа е условот по мене, реален, практичен услов како да дојдеме до нивната со исполнување и дото барање да влезат во уставот. Нека кажат бе го секој не им пречи. Нека кажат, ние прифакеме историјата македонска, прифакеме ова кај што пишува за Крушевска република, Аснон, разбираме дека овие луѓе се македонци, дека имаат свој јазик автентичен, дека имаат своја историја. Во целиот устав се зборува и за македонскиот јазик, и дека ги прифакеме овие луѓе како македонци, ама не од 45-та наваму, и тогаш кој би имал пречка да тие влезат во уставот. Тие не се во... Знаете, и црногорците бара да бидат во уставот, и хрватите бара да бидат во уставот, утре може би некои други сега бара. Имај, да. Ја не сум слушал некој од нив да го негира народот, основниот. Значи, знаете, проблемот е, не сега, 70 години, не сега, 70 години од како јас, од кој јас памтам 40 години. Значи, еден поголем дел од таа историја паметам. Проблемот е во тоа што официјална Софија го негира, ја негира македонската нација, го негира македонскиот јазик како историски феномен. Вие почувате дека сега тензиите се неголеми, може би во овие 7 децении кои ги споменувате, новината не ја гледате во ниту во бугарските политичари, ниту во нивната приказна, велите исто, Чамбаски го говори тоа што го говори цело време. Вие одговорноста лоцирате кај нашите власти, абсолютно. Најмногу кај Бујар Османи, што му забележувате најмногу? Апсолутно. Не конкретно, најмногу кај Бујар Османи. Бујар Османи е репрезент, да. Е репрезент да, една политика која, која се сведува на тоа дека треба да се прифати се, практично се, што бара бугарската страна, или најголемиот дел, основното од барањата на бугарската страна, и на тој начин ние да влеземе во Европската Унија.
Јас тврдам дека тоа е драстично погрешно. Тврдам дека прифаќањето на преговарачката рамка на францускиот предлог беше погрешно. И мразам што го кажам тоа, но ве уверувам дека ќе се покаже набрзо, дека тоа беше погрешно и дека тие што го ја подпишува, што се преклонија кон таа рамка, што ја прифатија, и тие самите ќе дојдат до сознание, бидејќи нема ништо, таа ништо во суштина не решава. Дури и некако да се реши ова со бугарите во уставот, прашањето, со тоа ништо не завршува. Тука почнуваат проблемите. Оти, ајде да разбереме. Не можеме да избегаме од она што е вистината, суштината на проблемот. Значи, вие мислите дека како и да се внесат бугарите, дека проблемот со Бугарија останува? Нешто јас мислам, јас знам дека тоа е така, а впрочем... Добро, сега има за правата, говорат и за дискриминација. Се прашање и тоа дали е колку е вистина. Го знаете и вие тоа, затоа што дел од преговарачката рамка не е само внесувањето на бугарите во уставот. Дел од преговарачката рамка е разговорот за историјата на македонскиот народ, за нашите учебници. Или, тоа сме обврзани со договорот за добрососедство. Од таму произлегува тоа. Добро. А зошто е тоа битно, објаснете ми? Зошто е битно, сме помислени, зошто е важно да ние сега ги промениме учебниците, да го промениме тој историски наратив? И каква е врската на тоа со барањето бугари во уставот? Не, бугарите велат дека на таков начин се потикнува говорно мраза. Со лажните факти, тие сега го поедноставуваат. Не е толку едноставно. Еве, ќе ви обяснам. Дека младите се учат на... Не, не е така. На фалсификување. Вака, ќе се обидам да го објаснам тоа на многу едноставен начин, бидејќи работите се дојдени до таму што треба да се објаснуваат на еден поедноставен начин. Значи, јас сум македонец и ти си македонец. Но ни јасни ти, ако се прифатат овие бугарски барања, овие разговор за историјата и тезата дека Македонија и македонците како нација, како феномен постојат од 1945 наваму, веднаш треба да согласиме дека ни ти не си македонец, дека ни ја не сум македонец. Но власта цело време не убедува дека за идентитетот не се разговара, или тоа го зборуваат во сите пригоди, секаде не уверува дека за идентитетот не се разговара и тоа се повторува како мантра цело време. Не ме интересира мантрите, ме интересира вистината. Значи, ако мојот татко, кој е роден во 39-та година, покоен татко, 35-та се извинувам, и мојата мајка, која е родена во 39-та година, пред 45-та година биле бугари, според официјалната теорија, веројатно твојот дедо бил бугарин, ако татко ти е помлад, ако е роден после 45-та, дедот сигурно бил бугарин, според оваа теорија, ме разбираш, не е некој. Какви македонци сме јас и ти? И потоа, прашањето... Не ви разбирам логиката, но... Дали ќе дојде до тоа, зашто овие не уверуваат властите дека нема да се случи тоа, дека за тоа не се преговара воопшто, да. Како нема да се, како не е дојдено кога се прифаќаат сите наративи? Како не е дојдено кога почетокот да работата на историската комисија значи прифаќање на во најголем дел на бугарските барања? Или еве, да претпоставиме на вака се договори само за Климент Наум, Кирил Методи, тешко им одеве со Гоце Делчев, со Илинденско востание, со тој период крај на 19 век, почеток на 20 век, не може да се договорат. Не е баш дека брзо и лесно оди тоа. Јас мислам дека иде многу брзо и ќе оди многу полесно ако продолжи оваа политика на сервилност и ова лесно ветена брзина на доваѓањето до нашето лижевче, тоа е членство во Европската унија, ако прифатиме се што од нас се бара. Многу лесно ќе биде тоа. Многу лесно се прифаќаат уцените, а ако го избегнеме, ако се приклониме кон чувството дека немаме друг излез. Тоа е европската политика. Така се создава се сега европски... еден блок проевропски, не е така. Ние мораме да ги мериме нашите значи дали ние македонците сме проруски? Се гледа единствено преку таа призма на уставните измени. Не. Дали ние македонците сме проруски настроени или прозападни, сега неколоши дел од власта, меѓу другото и луѓеот од естаблишментот, дека овде имало доминантно руско влијание во Македонија. Јас се крстам веројатно што име луѓе, не можам да сватам од каде тоа. Но
дали сме такви навистина, или сме прозападни, или сме проевропски, нема да се суди о тоа дали ние ја прифакаме планот на Макрон или на Урсула фон дер Лајен, која сигурно веќе си ја заборавил, бидејќи така стане за пола година небитна тоа, така ја забораваме. Јункер, знаеш кој е Јункер? Сме заборавиле двајцата. Бе, тој беше главен. Да, тие се функционери, поинува мандатот. Забораваме, се бирократи, не се бирократи, обични се тие. И нема да се рамнеме по тоа. Туку ќе се рамнеме према европските вредности. Мора некој да објасни зошто е европска вредност, јас да бидам оценуван, и некој да каже дека мојата нација, мојот народ, дека јас сум практично дрво без корен. Што има европски во тоа? Што има европски во тие жестоки? Што има европски во тоа една држава да ги пишува учебниците и наративите во учебниците на друга држава? Што е во тоа европска вредност? Што е цивилизацијски во тоа? Што е тоа во тоа добро? Или ако некој ми рече, не знам, албанците се проевропски настроени, а македонците не се, јас морам да кажам, чекате бе, луѓе. Чекате, како тоа го измеривте вие тоа дека е така? Например, е ли европска вредност да се плаќаат даноци во државата? Да се плаќа струја во државата? Да се плаќаат сметките? Да се, да се има пазарна економија според правилата на игра на пазарот? Па зарем ние сме во тој поглед цивилизацијски поназад од албанците во Македонија? И, а по тоа што ние ќе си преклониме кон тоа што рекол Трајко Петко Станко од Брисел, по тоа ли ќе се мериме колку сме про европски или про западни? Артан Груби на таа владина конференција што се одржа деновиве рече дека и ВМРО ДПМН на меѓународниот фактор им ветувал дека би гласал за уставните измени, но им требала власт, дека тоа би го направиле после доаѓањето на власт. А верувате дека Мицковски ќе издржи на своите позиции? Сега тие се некаков, да речам, ете, гарант дека нема да се случат уставните измени? Или доаѓањето на власт ќе биде таа промена на околностите за кои често говорат опозиционерите? Според моите сознанија, и според разговор со Мицковски, што сум го имал, јас сум го поставил исто тоа прашање. Тој ми има мене вака кажано. Ние имаме план за тоа. Значи имаме политички план, политички одржлив план како Македонија да напредува кон Европската Унија, како да преговара со Европската Унија и да преговара брзо и ефикасно и ефектно, а истовремено да ги заслува идентитетот и сите оние вредности за кои тие, нели, устите им се полни цело време. Без уставни измени. Ја мислам дека да се има таков план, без еден поширок политички консензус во државата е многу тешка работа. Нарече се неодржлива. Но не би сакал да му го земам правото на Мицковски да утре го презентира тој план и да за тој план побара поширок политички консензус. Јас би сакал и Ковачевски сега, од СДСМ, и Пендаровски, нели, кој е дел од процесот, да го повикаат народот, да го повикаат граѓанството, да ја повикаат политичките елити, да ги повикаат интелектуалците, да се обидат за својот одржлив план да побараат поддршка. Тори во една прилика се собравме интелектуалци, неколку пишувавме некаков проглас, отидовме кај Пендаровски, го замоливме, биди човече, фацилитатор на еден таков, на една таква дебата, да видиме околу што можеме ние се договориме. Не, уште дека ќе има дебати сега за уставните измени, дека ќе почнат некакви консултации и со МАНУ, и со другите институции од држава. Ако почнат такви консултации, се надевам дека ќе дојдат во состојба. Знаете, кога се менува устав, не се решава по кабинети, не се решава во Брисел. Прво ќе треба се прашат експертите. Јас заушив една интересна изјава на Ковачевски, кој вели, и тоа е така, тоа е реално така, вели, треба експертите да седнат, па да го напишат предлогот, па за тоа им треба време, и тоа спомна во текот на летните месеци, да. Нели? Па има се многу шеги по социјалните мрежи, експертиве не работат ли во зима нешто, да не се замрзнат и да не иде кратамо. Но, реално да гледаме на работата, не е тоа нешто што може запирка, после, на крај кој се последни во преамбулата, не знам, таму, ромите или кои се, башњаците, запирка, бугари,
Хрвати, Сърногорци, точка. Тя не имаше това така. В правото, кога се пише в уставот, мора да има извори, мора да има обяснуване защо е това така. Да се връкаме повторно на тази тема. Защо, например, защо никой не прашува? Защо не им текнало на Заев и на Борисов, нали, в оној любовен занес, кога, метафорично кажувам, да се разбира, кога го носат договор за добрососедство, кога го договараат договор за добрососедство, не им текнало, дека па не е лоша идеја да ги ставиме бугарите во уставот. Зошто тоа бугарите во уставот го нема во договорот за добрососедство? Сте се обидели прашувате зошто? Бугарите долги години според сведоштва на политичари од тој период од 90-тите долги години одбивале таа идеја, дури кога им било нудено од Скопје да бидат ставени. Зошто? Зошто исти народ сме? Да не се прави дистинкција. Тоа било тогашната логика, сега не знам што. Затоа што се свесни бугарите или барем дел од политичката елита е свесен дека таа теза бара отворение на разговор за целиот наратив за создавање како е создадена македонската држава. И тогаш имаме проблем. Бугарите отворено и денеска кажуваат дека не го признаваат, не ја признаваат основниот македонски наратив, нашата основна приказна како е создадена држава. Според нив не е така. Според нив Македонија е коминтерновска творба, фештачка творба, творба на Тито, ние сме србокомунисти, ние сме српски македонисти, вчера слушавме од студио на Канал 5 таква теза. Тоа е, го зборува официјална Бугарија. И дајте не се правиме наивни. Тоа е материалот со кој работиме, тоа е зајрето од кое треба да произлезе за сега некаков мир, спокойство, добрососедство, политички консензус и уставно решение. Невозможна мисија. Апсолутно невозможна мисија такво нешто да се направи. Може, ќе избришеме на крајот на криштата, ќе се избрише Асномот, преамбулата, ќе се избрише Крушевска република, Охридски договор, тешко ќе избришеме. Тешко ќе избришеме. Не, се споменува често такви идеи да нема воопшто преамбула, да се избрише све тоа и да имаме граѓански устав, не знам тоа. Да, ама, знаете, уставот и секој законски акт е пресек на политичката волја во одредено време. Значи, уставот е таков, последната верзија е таква, каква што е ја донеле тие политичари во тоа време. Можда е нашиот устав, веќе е нашиот устав во Франкенштајн устав. Нема што нема во него. А тешко е да се потфати тоа после уставните измени од преспанскиот договор, сега така е. Една запирка, да, сврзник. И сега ќе дојде некоја друга структура и ќе рече, со ова ги решиме проблемите. Ништо не се решава со тоа. Верувате, денеска ја усвојуваат некакви Франкенштајн уставни промени. Утре са бајле, разговарате за Гоце Делчев, утре разговарате за вашата историја, утре разговарате за тоа што правиме со луѓето со бугарски пасоши. Денеска е тоа барање го имате во Софија. И може пак вето да има, се заканува Софија. А има вето, сега сме под вето. Да има вето. Сега, официјалната влада во Бугарија, пазете од која ние се тресеме, а во Бугарија е практично без влада во овој момент. Тие во април, почетокот на 2 април имаат избори и ние сме под некаков стрес во овие 2 месеца да донесеме све да решиме, целата работа да решиме, зашто да решиме во овие 2 месеца. Што ние толку губиме? Кај брзаме? Кога таму немаме практично политичка влада, немаме сериозна влада, немаме counterpart, некого што со кој сериозно разговараме од нас. Зошто нашата влада се доведува во таква ситуација? Тоа тврди дека ние си имаме сега работа со Брисел, со Европска унија, вика, ние не разговараме веќе со Софија, завршена таа работа, така сега тие го толкуваат тоа сега, дали е така? Не знам, дека Брисел баш нешто се пали околу тоа и дека они во последно време кој знае што. Маричич вели сами ќе се блокираме ако не ги направиме тие уставни измени, тоа е. Ја не му верувам се на таа теза. Значи тоа е транскрипција, односно еуфемизирање, е подобро да кажам, омекнување на бугарските закони, законикот Македонија. Бидејќи тоа е истата реторика на Бугарија. Последната изјава денеска содржана во новиот доклад, извештај нели на и ова што се усвои денеска во Националното собрание во Бугарија, да. Таму пишува и ставот е дека брзите уставни промени се единствен начин ние да продолжиме и така натаму и така натаму. И сега ова што кажува Маричич тука, тоа е превод буквално, малку омекнување на истото.
Не можеме, не сакам да ја пратам таа дневно политичка агенда селска која ќе заврши во 2024 година кога оваа влада ќе падне од власт и да е друга влада. А ептен и да е СДСМ-овска влада, пак ќе биде друга. Нема да бидат овие луѓе. Зошто ја сега да се занимавам со тоа што рекол Маричич? Што ми гале што рекол Маричич? Денеска ќе рече вака, утре ќе рече онака. Мора да ги следиме процесите и мора према тоа да се поставуваме како јавност. Многу размислуваме дневно политички. Е, утре сега што ќе биде? Утре са бајле. До 11 не можеме да издржиме. Уде у 9 што ќе се случи, тоа е најавно. Добро, и ка ноември, ноември завршува скринингот, до ноември треба да се знае. Што ќе се случи? Ништо. После ноември доаѓа декември. Што е спорно? Ќе нападнат Македонија. Не може, одма чекаат Европска унија да не примат, само што не примиле. Нема ништо да се случи. Mm. Имаме големи маки, ние сме родени за маки, нели? Сите наши песни, приказни, наративи во историски се поврзани со некакви маки, измачување и така натаму. И сега ние, оваа генерација, баш оваа генерација, која нема, ја нема лета, зачинем не си воју. Да, ја нема лета среќа, ни Киро Глигоров, ни Бранко Савинковски, ни Абдурахман Алити, никој од тие големи, ни, не знам, други големи дејци, да речеме во овие, во овие 30 години, ајде ги наречеме дејци, за тој наш смешен израз македонски, никој немал таа среќа. Е, баш овие последни ве што сега дошле, Маричич ќе виде тој што ќе се слика во Брисел. Ве молам, да не бидеме смешни. Да, имаме сериозни проблеми, имаме сериозни предизвици, нели? Тоа е во ново говорот предизвици, да го прифатиме тој ново говор. И сега, за сериозни, како беше еден слоган на времето, за сериозни времена се потребни сериозни луѓе, малку посериозно се постават. Добро, на крајот сме од овој разговор, Гировски. Сега денот да е сабота, нели, одбележувањето на 151-та годишнина одреѓањето на Гоце Делчев. Како очекувате да помине тој ден? Дали тоа ќе биде ескалација на односите или веќе почна да се смирува? Гледаме таму веќе кале, тоа е стварно кале, како тврдина со полиција од сите страни, не може пиле да прелета. Епа, како да ви кажам сега... Вие сте против на Џамбаски да му се забрани влез? Апсолутно сум против да му се забрани било кому, било што. Бидејќи на крајот на криштата, европска вредност е луѓето да имаат слободен движење секаде. Ја не разбирам зошто да идеме семе таму на 100, 200, 300, 500 или само на 5 или на 10 луѓе да им забраниме да влезат во Македонија. Идејата е да се обиде власта во рамките на законите кои постојат, а има законски решенија, да овозможи, и така го слушав Оливер Спасовски, ја би сакал да верувам дека ќе успее полицијата тоа да го обезбеди, да имаме едно достоинствено чествување, нека дојдат бугари сега, кога трнали луѓето, нека дојдат, само што има работи, што бугарите не би смело да ги прават во Македонија, значило кршење на законите, како и што ние кога одиме во Софија, по било каква основа, не би смело, не би можело да правиме било што. Сега да одиме да дивееме полиција, политичари даваат било какви изјави така натаму. Се надевам дека се води некако, дека има некаков план. Гледав доаѓаше бугарскиот министер за внатрешни. Да, тие велат дека ако биде побарани полицајци би пратиле некакви и така натаму. Не, тоа полицајци ќе платат до Девебаир, до Дјуешево таму. Наваму не можем бугарски полицајци. Последен пат бугарски полицајци одека биле до таму негде 4-4 години, после си отишол. Сега во НАТО сме заедно. Не, се знае како си отишол тоа. Дека си отише грз преку глаша, вика по наски. Нема бугарски полицајци. Бугарски полицајци во Бугарија, македонски полицајци во Македонија. Наша обврската, оваа власт, која во голема мера го создаде проблемот, или овозможи да се случи проблемот, треба сега да ги вади жешките костени, нека се спремат, секој нека облече кожни гачи, нели, метафорички кажано, и на терен, и нека работа да видат, мора се обезбеди, не би смело на 4. февруари да се дозволи едно понижување, бидејќи тогаш нема да разговараме дали одговорат некој Џамбаски, некој Костадинов, некој трет, некој четврти, некој, може би, некој провокатор што ќе направи. Не. Тогаш ние знаеме кои ќе бидат одговорните, ако се случи нешто глупаво,
недостоинствено, ако се случи понижување на македонскиот народ, ако се случи нарушување на јавниот ред и мир, а не се одговори соодветно на една таква ситуација, ние знаеме кои ќе бидат одговорни. Ја не сакам да барам никаква одговорност. Ја, моја влада, мојата влада не е бугарска влада. Мислам, се уште не е, или еден ден може ќе биде. Ама сега не е. Мојата влада е македонска, се наоѓа на Илинденска, мојот министер се вика Оливер Спасовски, седи таму на таму дали над Бихачка и така натаму ме седиштето. Тие луѓе ми се мене одговорни, тие луѓе ние ги плаќаме и тие треба да направат се од себе да се да не возможат тоа. Веќе сме несреќни, барем јас сум несреќен кога гледам дека гробот на Гоце Делчев е сардисан, буквално од сите страни, полицајци, тоа создава една непријатна слика за Македонија. Веќе нанесена, сакам да кажам, политичка штета, нека остане на тоа, нека не отиде понатаму. И за тоа се знае кој е одговорен. Не би сакал да приоритизирам ништо што ќе се случи. Имам само надеж дека се ќе мине во најдобар ред. Да, сите ја делиме таа надеж. Тоа на крајот на денот и го заслужува делото и ликот на Гоце Делчев. Разбира. Господин Геровски, благодарам што бевте наш гостин вечер. Благодарам поканата. Се надам дека го задржавме вниманието на гледачите. Почитувани, ви благодарам што бевте со нас. Останете со Канал 5, со мене се гледаме следниот четврток. До тогаш, довидување.